Екстремно високите температури од почетокот на месецот резултираа со зголемување на пациенти со мозочен удар во клиничката болница во Штип. Минатите две недели просечно по двајца со мозочен удар се хоспитализираат на одделението за неврологија во болницата во Штип. Во последните две недели можам да дадам податоци дека имаме во просек примено околу 28 пациенти, од кои 20 на пациенти се со мозочен удар. 16 од пациентите кои што се примени се со мозочен удар од исхемична природа, што значи дека истите се со оклузија на мозочен крвен сад, а 4 пациенти се со мозочно крварење. Досегашната фреквенција на пациенти со мозочен удар на невролошкото одделение е очекувано во овој период од годината, но лекарите апелираат граѓаните да ги избегнуваат сите опасности кои може да бидат причина за мозочен удар. Основна препорака е да не се изложуваат на директно сонце во најтоплиот период од денот. Во случај нели да имат необходна причина за излегување, носење на светла облека како и заштита со соодветни капа и наочари. Редовно хидрирање, редовно примање на терапијата за да нели се избегнат компликации во смисол на покачување на тензија, во смисол на хидрирањето во смисол нели на колабирање или паѓање на тензијата. Старосната граница на жртвите на мозочен удар од година во година опаѓа, што значи дека на крвавење во мозокот не е имун буквално никој.